Монодрамата „Избавливиот човек“ на акторот Ефтим Трајчев доби награда од публиката која традиционално ја доделува Општина Битола на Интернационалниот фестивал за монодрама. Гран При наградата, според одлуката на жири комисијата, ја доби претставата „Последната лента на крап“ од Самуел Бекет во режија и изведба на Ѓорги Јолевски. Наградата најдобар актор и беше доделена на Билјана Драгичевиќ Пројовска за нејзината улога во претставата „Кармен“ од Мигел Делибас, а во режија на Дејан Тројковски. Интернационалниот фестивал за монодрама, кој во Битола се одржа со поддршка на Министерството за култура и Општина Битола, беше во периодот од 22 до 27 јуни. Инаку во Центарот за култура „Бели мугри“ информираа дека од денеска започнуваат и уписите за летната школа за театар, на кој може да се запишуваат деца од прво до девето оделение. Проект кој го реализира Центарот за култура „Бели мугри“, а има за цел да ги воведе децата уште од најмала возраст во театарската школа. Школата ќе започне со работа од 15 јули, а цената од ученик е 500 денари месечно.